Во Општинскиот мултимедијален центар во Штип отворена е спомен собата на Киро Глигоров, нашиот сограѓанин и прв претседател на самостојна и суверена Република Македонија. На свеченоста присуствуваа бројни гости, а премиерот Зоран Заев пред присутните истакна дека Глигоров е една од најмаркантните личности во поновата македонска историја. Гледајќи во делото на Глигоров, да научиме нешто од неговата умереност и политичка прагматичност, да научиме да гледаме подалеку во иднината, да сонуваме уште повеќе и да работиме со уште поголема посветеност и жар, бидејќи само така можеме да очекуваме да ја видиме нашата земја како расте, напредува и чекори рамо до рамо со земјите од развиениот свет. Во спомен собата се сместени лични предмети, фотографии, документи, ордени и признанија, кои му биле доделени на Глигоров во текот на неговата долгогодишна политичка кариера, а во трајна сопственост на градот им ги отстапи неговата ќерка. Голема благодарност до градот Штип, до градоначалникот Бочварски, што доживеавме да имаме едно катче во родниот град на татко ми, кој што секогаш бил штипјанец, каде и да живеел, работел по светот, секогаш го носел Штип со себе и така било и кај нас дома. Секогаш сме знаеле дека од овде потекнуваме. Ќе биде убава прилика оваа спомен соба, овој објект и патоказ за денешните и за идните генерации да можат да дојдат и да се запознаат одблиску со ликот и делото на нашиот прв претседател. Една од најголемите заслуги на првиот претседател Глигоров е етаблирањето на Македонија на меѓународен план, како рамноправна членка во Обединетите нации и во останатите меѓународни организации. Сеќавањето за неговите меѓународни активности за нас дипломатите беше извонредна можност да учиме, да напредуваме и да си ја сакаме оваа земја и затоа сме многу горди што живеевме и работевме со претседател Глигоров. Новоизградениот мултимедијален центар во Штип е првата институција во државата која го носи името на Киро Глигоров, а центарот е изграден со европски пари.